Денес се наоѓаме на пазарот Чешел да ви презентираме уште една од лагите на градоначалникот Зоран Заев. Овој пазар работи во субстандардни услови. За надминување на ваквата состојба и создавање за подобри услови за работа на пазарот, градоначалникот Заев вети дека истиот ќе го реновира и покрие. Ветувањето Заев го даде на седница на Советот на општина Струмица на 29 декември 2011 година. Покривањето требаше да биде завршено во 2012 година, но тоа не се случи. Проектот повторно остана празно ветување. Откако не го исполни првото ветување, следи второ ветување на Заев за пазарот Чешел. Во буџетот на општина Струмица за 2013 година стои покривање на пазар Чешел во вредност од 3 милиони денари. Но, како по обичај, не го реализираа овој проект, а го вети два пати. Со секој изминат ден на сите ни станува јасно дека Заев не е заинтересиран за решавање на потребите на граѓаните и менаџирање на општината. Затоа го повикуваме да си даде неотповиклива оставка и Струмичани конечно да изберат градоначалник кој ќе ги застапува нивните интереси и решава проблемите на граѓаните. Ви благодарам.